Расте побарувачката на станови во Штип, ама расте и нивната цена. Купуваат и странски и домашни државјани, како и иселениците во странство. Но и за едните и за другите цената е скапа, особено за оние кои остануваат овде. Анкетираните граѓани велат дека ваквата ситуација не е во ред и потребно е да се врши контрола од надлежните. Истакнуваат дека не може тоа ако еден стан во груби пресметки чини 20.000 евра трошок, тие да го продаваат над 50.000 евра. Скапи се. Да, купува се нагло, од кај пари, тие пари, не знам јас. Се чудам од каде на луѓето, пошто луѓето, половина луѓето не знаат од што да живеат. Таква сиромаштија. Куќа подобро. Од куќа подобро нема. Превиш, па дуват ги цените, бе, човеку Боже. Ај нека направат проверка на еден стан колку пари, колку кошта материјалот, колку кошта. Цените ги дуват што не може да биде. Дуват. Па нема сметка, нема сметка. Чекајте, господине, за вашиот стан има 20.000, пример, 20.000 трошкови имаш ти за материјал, 20.000. Зашто го продаваш 50.000? Зашто го продаваш 50.000? Значи, некој треба да му стане, да му застане. Колку сака, толку и продава. Дркав е колку сака, толку да. Дојдеш ти си сега кај газдата, отидеш, колку ви стана? 1200 евра. Ај, на тебе ќе го давам 1100. Како може да ми намалиш ти сега на мене 100 евра? Значи, од ркав дадено пред тоа, таа цена друго да е качена. Па скапо е, скапо е за нас, за нас стан скапо. Што ќе земам ја со 18.000 пензија, што ќе купиш, знаеш ли? Не може да искараш месец само, струја да платиш и вода, ѓубре и за лекови и за друга работа немаш. Очите гледало. Очите сакат, ама џепот не ти сакат. Слабо, како не е слабо, што викам, со 18.000 што ќе направиш? Анкетираните велат дека масовното мигрирање на студентите од Турција во државава и поголемата побарувачка се причини за да цените растат се погоре и погоре. Од наше село имат купено преку пет станови во Штип. Становите се скапи, за кого се скапи, за кого не се, не се. Тие што имат пари не се скапи, така ли? Е, па дува ги, пошто ги купуваат многу, затоа ги дува. Ако не ги купуваат, нема да ги дува. Чим се купува, нема ракав. Мафија работи, зима пари, не гледа. Нема тука што. Што не купе секој, што не купат. Дојдат тие Турците, нели, зимале многу станови по Штип зимале. Тие вика, дојде, земе го станот, после отиде си пак го продаде. Тие качуваат цената, тие се моќни луѓе таму доаѓаат. Не доаѓа сиромава од Турција у Штип да уче. Во согласност со ситуацијата, на повеќе локации во Штип се градат стамбени објекти, а дека побарувачката расте докажува фактот дека и понатаму се планирани нови локации за изградба на нови стамбени згради.